По повод 75 годишнината од 11 октомври, денот на антифашистичкото востание, Обштинскиот одбор на Сојузот на борци од Битола вчера организираше трибина на тема антифашистичката борба на жените. На трибината се обратија представници од Сојузот на борци, историчари и секако жени. Ќе кажеме како почнал то востание, зошто почнало и шо била целта. Та четворгодишна борба, како што знаете сите, од Македонија учествуваше на страната на антифашистичката коалиција, на страната на Советскиот сојуз, Америка и Енглеска. То значи ја одабравме правото место на која страна да учествуваме во текот на четворгодишната народно-ослободителната револуција. Жените масовно се вклучиле во Народно-ослободителното движење како делегати, политички комесари, команданти и командири, службеници на брза помош, медицински сестри, војници, бомбардери и партиски лидери и пратеници за Народно-ослободителните комитети. Во нашата колективна меморија, женскиот активизам кој се изнедри од антифашистичкиот фронт на жените е всушност она што од каде што почнува целиот женски активизам во смисла на феминизам, во смисла на еманципација на жената и со самото тоа еманципација на целото општество. Она што започнало далеко одамна и што може да представува добар пример за тоа како треба да се бориме, со каков жар и со каков ентузијазам, дефинитивно денес има здрави основи за да се надоградува. Во текот на народно-ослободителната борба во редовите на народно-ослободителната армија и партизанските одреди се бореле голем број на жени, а голем дел од нив ги дадоа и своите животи.